Ако компаниите итно не ги обезбедат потребните работници, за многу од нив ќе следува пропаст, изјави вицепремиерот за економски прашања Фатмир Битиќи. Вчера кажав, ќе продолжам да кажам. Долгорочно решение во ниту една земја не е увозна работна сила. Долгорочно решение. Но економијата не може да чека на долгорочни решенија. Долгорочните решенија се 5 до 10 години. Што во овие 5 години ќе направи економијата, ако овие работни места не се пополнат? Тоа ќе значи затварање на компании. Затоа што овие работни места се отворени затоа што е потреба на тие компании да обезбедат примарната дејност која што они се регистрирани. Од друга страна, дома работници има, но поради едни или други причини, бизнисот нив не може да ги придобие. Дали во прашање се само платите? Веројатно да можеле да понудат повисоки плати, до сега ќе се понудеа. Секако, ако земеме историски наназад тренд последните 3 години, платите се повисоки од тие што биле пред 3 години. Ова е состојбата денешна во Агенцијата за вработување. 9628 работни места се слободни во овој момент. Пред само недела дена беа 7500. 115.000 наши невработени сограѓани се регистрирани во Агенцијата за вработување. Слободните места треба да се пополнат од таму. За жал, не се пополнуваат. И затоа мислам дека секоја друга дискусија навистина ќе не донесе до пропаст.